Почитувани, отчајната и загубена ВМРО-ДПМНЕ секојдневно ги поместува границите на своето деструктивно однесување, на полошо. Не постои друг пример на политичка партија која толку многу ги мрази сопствените граѓани само затоа што не ја добиваат нивната доверба. Без грам совест и елементарно чувство за одговорност, политичкиот пироман Христијан Мицкоски оди чекор кон полошо. И овој пат се обидува да профитира од пожарите. Мицкоски никако не извлекува поука од минатото и ги повторува грешките на своја штета. На ист начин како што се обидуваше да ги манипулира граѓаните со конструкции, лажни обвинувања и измислици, дека јавното здравство нема тестови, лекови и знаење да се справува со корона кризата. Сега повторно, Мицкоски со лажни и неосновани обвинувања, со конструкции, се обидува да сее страв, омаложувајќи ги напорите на институциите што се справуваат со пожарите. Покрај сите предизвици, системот функционира. Сите надлежни институции на централно и локално ниво се активни за справување со пожарите и заедно ќе успееме. Наместо да помагаат, саботираат и дрско ги злоупотребуваат личните, семејни трауми и загуби на граѓаните. Вака не постапува ниту една политичка партија. Волку ниско не паднала ниту една опозиција. Заради ваквото некрофилско однесување, Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ изгубија на парламентарните избори. Граѓаните ќе ги казнат и на локалните избори. При тоа, граѓаните не забораваат дека нивниот режим за 11 години потроши повеќе од 30 милијарди евра народни пари и затоа немаат право да обвинуваат никој друг за екипираноста на државниот систем за справување со кризи, освен самите себе си. Ви благодарам.